кога на одредена возраст одлучив да купам шапка од македонски дизајнер, сфатив дека на нашиот пазар не постои такво нешто. Јас сум Мирјана Јосифовска, имам 23 години и работам како модна дизајнерка. Основачка сум на првиот македонски дизајнерски бренд на шапки, кои што се етички и локално произведени во земјава. Имам работено со многу стари кројачи тука во земјава и тоа се една баш стара југословенска школа од која што имам научено навистина многу. Гледам целиот процес да се модернизира со тоа што пример употребувам дигитална илустрација, дигитално шаблонирање на во процесот на кроење на материјалите. Шаблоните се изработуваат на 3D софтвер за моделирање, кој што со самиот процес го убрзува производството, но исто така и го намалува користењето на хартија. Сите парчиња се изработени од реупотребена 100% сертифицирана македонска волна, додека останатите модели се изработени од материјали од 100% од природно потекло и многу ми е битно да работам со материјали кои што или се од природно потекло или пак се може да се рециклираат или се пак реупотребени. Употребуваме zero waste техники на кроење со тоа што целта е се создаде колку што е помалку возможно отпад, а од останатиот отпад пак изработуваме стегачи, волнени стегачи за коса. Пример, моделот Моника, инспириран од Моника Белучи и Софи од Софија Лорен, а додека последниот најнов модел Дениција, инспириран од лик од Дениција, од делот од Дениција на Петре Мандриевски. Мојата порака до младите би била да внимаваат во тоа кога пазарат облека, каква облека пазарат, состојат на материјалите кои што ги пазарат, но исто така и да гледат да инвестираат во парчиња, во квалитетни парчиња, но исто така и да купуваат може и производи кои што за втора рака и исто така да пазарат локално со цел поддршка на локалните дизајнери. Мојата порака до институциите би била дека тука во држава имаме голем број на таленти, особено во однос на дизајнот, и потребно е да се формираат некој вид здруженија или некој вид на поддршка кој што ќе може да ја поддржи локалната дизајнерска сцена тука.